Во тек е пријавувањето за субвенционирано купување на земјоделска механизација. Земјоделците кои се занимаваат со тутун и житни култури можат да конкурираат за поврат на пари, доколку набават нова механизација. Од подрачната единица на Агенцијата за финансиска помош во земјоделството велат дека единствен услов за учество на повикот е земјоделците да ја имаат засадено потребната количина тутун или пак житни култури. Значи, критериумите за аплицирање на оваа програма се 5 декара тутун да има земјоделецот или минимум 15 декара житни култури или фуражни култури. Доколку овие капацитети ги има земјоделецот, може да аплицира по оваа програма. Вкупно два месеци им стојат на располагање на земјоделците за да аплицираат за оваа мерка. Националната програма за рурален развој предвидува поврат на пари за купена земјоделска механизација. Износот се движи од 50 до 65% од вредноста. Висината на средствата кои ќе му бидат вратени на земјоделецот зависи од неколку критериуми. Повратот отприлика е сличен како кај ИПАРДот, значи набавка на приклучна и погонска механизација и повратната средства ќе биде, повратот ќе биде од 50 до 65%, зависно од тоа каде живее земјоделецот, дали е млад земјоделец до 40 години или не е млад земјоделец. Ги повикуваме сите земјоделци да се охрабрат, да аплицираат, да дојдат, да не прашаат, ние ќе ги советуваме, нашиот совет е бесплатен, ќе ги пратиме нивните апликации и затоа имаме резултати на крајот. Според податоците на агенцијата, во изминатите шест години, преку оваа програма земјоделците во земјава набавиле околу 1600 трактори и над 6000 парчиња различна земјоделска механизација.